Во целата гужва, каде што сопственикот на пожареното возило не е тука на лице место, односно во целата гужва избега. Го бараме сите и граѓаните, бидејќи полиција дојде на увид, но уште посимптоматично е што вероватно како клиент на осигурителната компанија не ќе да ги дадат неговите информации, иако ние ги добивме по службена должност од нашата осигурителна компанија. Станува збор за возило кое што не е регистрирано, а возело на нашите улици. Информација добив дека било преполно со некакви си амбалажи од хемиски препарати или средства за дезинфекција, што вероватно допринело пожарот да биде разгорен и да биде отежнато самото гасење. Но пред се За приватни потреби го возило? Не знаеме, немаме информации. Но проблемот на овој агол овдека, за нас станарите кои што плаќаме данок, сме уредни како граѓани, со свест и со разум, молиме со месеци да се регулира овој мртов агол овдека, кој што во времето кога зградите се градени од страна на сообраќајната полиција има влез и излез, а сега ние станавме заложници на сопствениот имот.